За три дена завршува рокот за поднесување за користење на условен паричен надоместок за субвенционирано вработување во сите центри за вработување. Во оваа програма за субвенционирано вработување можат да се вклучат лицата што се во ризик на социјална исклученост со обезбедување на субвенции за плата за период од 6 месеци и обврзување за работодавачите овие лица да ги задржат во работен однос уште најмалку дополнителни 6 месеци. Услов за нивно внесување на апликации е да бидат корисници на социјална парична помош, лица кои до својата 18-годишна возраст биле деца без родители и родителска грижа, лица кои во средното образование биле корисници на условен паричен надоместок. Потоа членови на семејства кои се корисници или на социјална парична помош или на детски додаток, лица кои во последните 15 години биле корисници на државна стипендија и чиј што месечен семеен приход е понизок од 50% од просечната нето плата исплатена во Република Македонија за претходната година, лица до 29-годишна возраст, чиј што месечен семеен приход е исто така понизок од 50% од просечната нето плата исплатена во Република Македонија. Друга целна група се лица жртви на семејно насилство сместени во шелтер центрите. Сите овие лица треба да бидат регистрирани во Агенцијата за вработување на Република Македонија како невработени лица кои активно бараат работа. Во програмата можат да се вклучат сите работодавачи кои што ги исполнуваат следните услови. Значи, потребно е работодавачот да не го има намалено бројот на вработени и да нема неисплатени плати и придонеси од плата последователно за 2 месеци. Од агенцијата апелираат до сите заинтересирани лица и работодавачи да ги проучат можностите за користење на условниот паричен надоместок за субвенционирано вработување и да се пријават во надлежните центри.